Добар ден на сите присутни, почитуван градоначалник, почитуван претседател на Совет, почитувани претставници на Општина Прилеп, почитувани соработници од областа на безбедноста и медицината, почитувани директори на јавни и државни претпријатија, почитувани претставници од Центарот за справување со кризи, почитуван инспектор од Дирекција заштита и спасување, почитувани директори на училишта, почитувани претставници од бизнис секторот, почитувани новинари, почитувани поранешни колеги пензионери пожарникари, почитувани дами и господа, пред се да ви посакам добре дојдовте на овој настан и да ви го честитам Денот на пожарникарите, 20 мај. Да се биде командир на територијална противпожарна единица истовремено претставува огромна чест и задоволство, но и огромна обврска за соочување со секојдневните настани, интервенции и предизвици во една од најхуманите професии, пожарникарството. Секојдневно соочени со безброј интервенции од гаснење на пожари во затворени објекти, пожари на отворен простор, интервенирање на разни технички интервенции, сообраќајни незгоди, поплави, спасување на лица од височини и длабочини, обезбедување на разни противпожарни настани и слично. Сакам да изразам огромна благодарност до колегите пожарникари за покажаната храброст, несебично залагање, нештедење и ризикување на своите животи, за секогаш навремено, брзо и ефикасно да ги заштитат животите на граѓаните од Општина Прилеп и другите соседни општини. Територијалната противпожарна единица Прилеп, осем на територија на Општина Прилеп, интервенциите ги извршува и на двете соседни општини, Кривогаштани и Долнени. Со покриеност сме една од најголемите општини во Република Македонија, поточно најголема општина по територијална покриеност. Располагаме со повеќе противпожарни возила, професионални пожарникари 34 и осум сезонски пожарникари. Во оваа година бројот на интервенции досега е 200, но таа бројка до крајот на годината ќе се зголеми сигурно за четири до пет пати и во просек би имале две до три интервенции на дневно ниво во текот на една година. Во изминатиот период, територијалната противпожарна единица во соработка со Општина Прилеп и градоначалникот на Општина Прилеп, господинот Борче Јовчевски, ги подобрува условите за работа во единицата. Преку Пелагониски плански регион набавени се 30 комплет противпожарни интервентни одела за делување на шумски пожари, а во исчекување сме преку соработка со планскиот регион најавено дека во наредниот период треба да пристигнат и 10 нови боци за кислород или дишни апарати. Преку UNDP е добиено едно возило АТВ или четириколка, значи 4х4, регистрирано како шумски трактор, кој што би се очекува да интервенира во најнедостапните предели на територија на Општина Прилеп и соседните општини. Заедно со него пристигната е приколка, која што би имала повеќе намени. Таа приколка е една намена за да се транспортира самото возило АТВ, за да се однеси на најнедостапните предели, и другата намена е за да се внесат одреден број на опрема, храна и да се пренесат дел од вработените за понедостапните терени за делување. Добиени преку UNDP донацијата се и 10 нови униформи интервентни, добиени се 40 нови напртначи или грбни пумпи за интервенирање на шумски пожари. Во исчекување сме исто така преку UNDP да се докомплетира опремата преку добивање на носилки за транспорт на повредени лица при сообраќајни незгоди, донација од разни потопни пумпи за излекување на нечиста вода, моторни пили за сечење во планински предели, за полесно делување при интервенции на шумски пожари и слична опрема. Продолжуваме да ја зајакнуваме соработката со француска и англиска донација со меѓусебни секојдневни разговори и се надеваме на позитивен исход од сето тоа. Почитувани присутни, продолжуваме и понатаму, преку поддршка од сите, за доброто на градот, за доброто на сите граѓани на општина Прилеп и соседните општини, за да може граѓаните на општина Прилеп да се чувствуваат безбедни 24/7 во текот на 365 дена во годината, во усовршување на нова опрема, нови возила, нови обуки и слично. Затоа што вложувањето во територијалната противпожарна единица претставува пред се вложување во личниот живот, во имотот на секој граѓанин во ова општество, затоа што можеме да кажеме дека огнот е добар слуга, но е и лош господар за сите нас. Ви благодарам за вниманието, а сега го поканувам да ви се обрати господинот градоначалник доктор Борче Јовчевски. Почитувани присутни, почитувани пожарникари, почитуван командир на противпожарната единица во Прилеп, почитуван претседател на Советот на општина Прилеп, почитувани претставници на институции за заштита и управување со кризи, претставници и директори на нашите претпријатија и драги гости. Денес го одбележуваме 20 мај, денот на противпожарната единица, пожарникарството, поточно, во Република Македонија. На овој датум, 1836 година, во Битола бил формиран првиот противпожарен одред. Почитувани пожарникари, извршувајќи ја својата професија, многу често го ставате во ризик и вашиот живот, со цел да спасите друг живот или да спасите нечиј дом на нашите сограѓани. Вашата професија е една од најблагодарните и претставува символ за солидарност и хуманост пред се. Со самото тоа вие сте тимот кој што има огромно значење за нашата општина и за безбедноста на нашите сограѓани. Во името на сите граѓани на општина Прилеп и во мое лично име, сакам да изразам благодарност за вашата пожртвуваност и за вашата професионалност при извршувањето на вашите работни задачи во обезбедувањето на личната безбедност на граѓаните и на нивните имоти. Сигурен сум дека и во иднина секогаш ќе бидете на висина на задачите и ќе одговорите на сите предизвици кои што ви ги носи вашата професија. Општина Прилеп во наредниов период и лично јас како градоначалник сакам да ви посочам дека ќе направиме се за да ви бидат обезбедени сите средства кои што ви се неопходни за извршување на вашите работи. Безбедноста на пожарникарите е многу важна и таа треба да има најголем приоритет во политиките на заедницата. А безбедноста на пожарникарите започнува со обезбедување соодветна безбедносна опрема и обука за секој поединец. Денес тука во Прилеп имаме да претставиме дел од обезбедената висококвалитетна заштитна противпожарна опрема, која што беше обезбедена преку Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион за територијалните противпожарни единици од петте општини од Пелагонискиот регион, вклучувајќи го и Прилеп, се разбира, а како што спомена и командирот, во изминатиот период нашата локална самоуправа континуирано води грижа за потребите на противпожарните единици. Во иднина ќе продолжиме да остваруваме вакви и слични партнерски активности, со кои значително придонесуваме кон зајакнување на подготвеноста на пожарникарите за справување со природни непогоди, за брзо интервенирање и квалитетно изведување на задачите при појава на комплексни шумски пожари или поплави, како и за ефикасно спречување на природни катастрофи, ризици и опасности. Исто така сакам да напоменам дека се работи и на изработка на колективен договор за пожарникарите, во кој што ќе бидат реализирани и исполнети голем дел од вашите потреби. И уште еднаш потенцирам дека безбедноста на пожарникарите ни е најважна и затоа таа и понатаму ќе остане да биде наш најголем приоритет. Ви го честитам овој ден, ви посакувам добро здравје, и да имате што помалку работа. Ви благодарам. Полека, гледај. Ајде, погоре, погоре. Ајде, ја продолжувам. Значи, противпожарни станини се потребни во што поголем број и тоа се улични најдобро возило да направи во локална самоуправа. Со тоа да направиме регулирање за побрзо. вододелница со навала со две линии, едната линија ќе биде со вода, другата линија ќе биде со пена за гасење на возилото. Скапена.